Недоследностите на сегашниот систем и забележителната едностраност при доделувањето на правата на родителите врз своите деца по развод, што нередко главните штети ги претрпуваат децата. Причина за постоењето на граѓанската иницијатива за рамноправно родителство по развод, чија главна цел е заедничко и одговорно родителство по правното прекинување на бракот на партнерите кои создале потомство. Значи, детето ќе добие чувство на сигурност дека е сакано од двете страни, дека може да се подпре на двата родителя, дека се тука тие за него, што впрочем и е така. Бидејќи вака како што е сега решено, детето се доделува на едната страна и со тоа детето и свесно или несвесно добива впечаток дека е оставен од едниот родител. Родителот кој има помали права во однос на децата, најчесто се бори за нивно зголемување, при што наидува на затворени врати од институциите кои правно би требало да го овозможат тоа, а при тоа се губи надеж, контакт и близина со детето. Сегашниот систем го застапува решението дека детето треба да се додели само на едниот родител. Сегашниот систем му дава нешироки, огромни овластувања на Центарот за социјални работи, додека судот е надлежен, во сегашниот систем судот е надлежен само во делот на издршката, одредување на делот на издршката и одредување на одлуката каде детето ќе биде доделено на чување, воспитување и делумно издржување. Сегашниот систем пропагира еден подобар родител, пропагира едночлено семејство, пропагира дека детето треба да биде само таму. Сегашниот систем носи едни конфликтни одлуки. Детето повеќе смета дека има само еден родител и дека не повеќе нема право да поминува и со двајцата родители, а до пред малку било детето си било во една фамилија. Од иницијативата истакнуваа дека Центарот за социјални работи во моментов има улога на ограничител, зашто родителот на кој не му е доделено детето има право да поминува со своето дете само неколку часа неделно. Кај фамилијата од албанска, ромска припадност, децата ги добиваат татковците, мајката нема право на децата, додека децата кај православните христијани, кај македонското население од македонска националност, децата во голем процент ги добиваат мајките, додека пак татковците се ограничени. Нас не е јасно зошто е тоа така, дали е еден културолошки мотив, дали е една дискриминација, дали е намерно или ненамерно, меѓутоа е факт. Друго нешто кое што е, улогата на таткото е многу променета во општеството. Неретко гледаме и татковци кои што дури и повеќе се грижат за своите деца, дури веќе не е табу тема да мажот и готви. Веќе не е табу тема да мажот го одгледува бебето, го му дава млеко или му сменува пелени. Апсолутно не е ништо веќе никаква табу тема. Не викам дека тоа е 100%, но се почесто и мажите играат голема улога во креирањето и во извршувањето на домакинските односи, додека ние сме сведоци на предходното општество, каде што стереотип беше дека тоа е женска работа и дека треба жените да извршуваат. Сметам дека тие стереотипи полека мораме да ги кршиме и мораме и пишаните закони, и природните закони да ги поврзуваме заедно и да ги имплементираме во нашиот секојдневен живот. Било каде што сум бил до сега, и секаде кога сум прашал зошто е тоа така, зошто мајката обично е таа што го добива. Така. Никој не знае да го објасни. Едноставно тоа е некаква, не знам, прифатена, општо прифатена логика и така по инерција се турка толку години, никој не може да го објасни. Слабостите на сегашниот закон за семејство денес се особено изразени, зашто како што потврдуваат од иницијативата, улогата на родителите во семејството е променета со современиот начин на живот. Ако во годините наназад се знаеше дека мајката е таа што комплетно се грижи за децата, додека улогата на мажот е да обезбеди материјални средства за обстанок, денес имаме комплетна спротивставеност на овој сегмент од секојдневното живење. Сегашниот закон фаворизира дека другиот родител треба само да плаќа. Дека се одредуваат по некакви нејасни критериуми. И затоа во бракоразводната постапка имаме едни големи битки. Наместо родителите да продолжат да си се грижат за своето дете, сегашниот закон и систем му налага дека тие треба да влезат во едни конфликтни ситуации. Од иницијативата ги забележуваат многукратните придобивки од заедничкото и одговорно родителство после бракот, зашто вреди да ја продолжат оваа започната битка во општеството.
придобивките се. Децата нема да имаат никакви повеќе конфликтни ситуации. Ке се минимизираат конфликтните ситуации. Децата ке ги задржат и понатаму и двете фамилии кои што ги имале. И по татко, и по мајка. Децата понатаму нема да се доведени во никакви меѓусебни битки да одлучуваат или да решаваат или да поминуваат само со едниот родител. За децата придобивките се огромни, покажани и во праксата, подкрепени и од мислење на сите експерти, психолози и психијатри. Придобивките се исто така и за двајцата сопружници. Огромни се придобивките за сопружниците кои што се разведуваат. Како што кажав, тие нема да ја водат битката кој ќе го добие старателството. Нема да водат битка кој ќе плаке, колку ќе плаке. Ќе има конкретни решенија, ќе се знае, ќе си се реше во брза, кратка постапка. Наместо како досега да се ограничуваат, центрите би гледале кој родител би бил подобар, со што би имале надпревар на подобар родител, а не надпревар на ограничување. Најголемата придобивка би ја уживале децата. Сите оние кои што имаат, се засегнати од овој проблем, сите оние кои што се разумни и кои што се на страната на децата, сите оние кои што се сочувствуваат со децата, сите оние кои што некогаш биле деца и имале среќно детство, да не поддржат во нашите напори, да застанат на наша страна, заедно да ги издействуваме овие промени, би ги повикал не само нели засегнатите, апсолутно сите разумни луѓе. Како што кажав, нас може да не најдат на најлесно на Facebook страната во нашата група и децата од разведени родители имаат право на двајца родители, или на нашата Facebook страна децата пред се.